Македонски медија сервис mms.mk. Моја општина. Се собрат во Обштина Карвинци жителите од Силотаринци. Тие барат корекција на огласот за закуп на државно земјоделско земјиште, објавен на 1 ноември. Сметаат дека огласот како таков не одговара на потребите на земјоделците од овој атар и дека тие немаат никаква можност да конкурираат. Барат средба со министерот за земјоделие. Сакаме да бидат тие 44 хектари иземени од целокупниот оглас и ставени под други услови, како што би можеле да конкурираат жителите од населеното место Таринци. Затоа што сите парцели кои што не представуваат единствена целина припаѓаат на катастарска општина Таринци. Луѓето се револтирани затоа што сметат дека тие како регистрирани земјоделци нема да можат да земат земјиште во нивниот атар. На овој начин се овозможува целото земјиште да го земе само едно лице. Вели Пепи Спасов. Неправда е. Како еден да земе целата земја, ни доломи ке не го да работим. На шо личи тоа? Он не кери да работи, он, ја, друг, трет. Само еден да работи. Ја одам ние кризми кярки видиме. Приоритет да имаме ние да си конкурираме ние од местното население. Не можем ја да одам у Лакавица доле и у Велес да земам земја да работам. Треба да земам тука да работам. А ти стегни го тракторот тука, од у Велес работи за земјата. Кој ќе ти ја даде таму? Сите се земаа велешани. Земаа си ја лоза од Джумалија, земаа другите, не ние. И ќе одам ќе работам на другите места, они ќе ја земат нашата земја. Николо Флада е млад сточар кој што се соочува со проблемот за обезбедување на храна на стоката што ја поседува, бидејќи веќе селото нема собствена паша. Сега му се скратува и можноста за земање на земја каде би можел да ја произведува храната. А не, ние немаме каде да ги пасеме овците. Пашата ја фактички ја пренасочиле од пасиште на вакото на преработлива земјиште. И кој фактички вие немаме каде да пасеме стоката и више нема на кој да плаќаме пашарина, значи на која основа да плаќаме пашарина. Некои од земјоделците велат и покаже и документи биле и собственици на одредени парцели до 1952 година, но со формирањето на земјоделската задруга тие влегле во неизин состав. Со пропаѓањето на задругите, ова земјиште стана државно. Ова друга земја. Тоа е земјиште кој го работиле и нашите стари, за кое имаме и тапии, а сега сака да го земе некој друг. Земјоделците добија подршка и од градоначалникот на Општина Карвинци Јордан Асев. Ние имаме сознание дека некаде околу 47 домакинства регистрирани имаме во село Таринци, кои што се регистрирани земјоделци, сточари и одгледувачници на стока, така да мислиме дека доколку оваа површина биде иземена од целокупниот овој оглас и биде дадена под друг оглас, дека жителите на општина, односно на село Таринци, ќе бидат задоволни и најголем дел од овие површини ќе ги земат. Инаку, доколку остане овака како што е сега, може би ќе се случи да го земе земиштето и некој од Таринци, меѓутоа ќе биде поединец и ќе биде еден човек. Земјоделците од село Таринци барат средба со надлежните од Министерството за земјоделие. Велат дека ќе бидат упорни да успеат во намерата, а се подготвени и за порадикални мерки. Моја општина. Македонски медија сервис mms.mk.